Вештачката интелигенција денес ја има насекаде. Па сега пристигна на YouTube и е сместена во еден дел кој што го има името Create. Што овозможува да се прави со YouTube Create делот, односно делот во кој што има простор креаторите да креираат содржини со помош на вештачката интелигенција. Достапно е само за во апликацијата YouTube, ја нема во десктоп верзијата. Овде со 5 алатки вие вашата имагинација можете да ја претворите во реалност. Тие се: Create Video, Make Me Move, Photo to Video, Image, Background. Create Video е првиот дел од интегрираната вештачки интелигенција. Во овој дел се овозможува да се креираат видеа од нула или да се креираат видеа со поставени фотографии. За креирањето на видеа, нормално, потребно е да се напише промпт со сите детали и потоа да се анимира самото видео. Максималниот број на фотографии кои што може да се постават во овој дел е 3. Make Me Move. Во овој дел се наоѓаат повеќе темплеити со кои што при нивно користење вие некоја ваша фотографија може да ја направите да танцува или да извршува некое друго движење во зависност од тоа што сте избрале. Најбитното овде е да се избере фотографија каде што се гледа вашето цело тело. Photo to Video. Ова е местото каде што може да ги анимирате вашите фотографии. Креирањето е исто како кај делот Create Video, но сепак има некои разлики. Тука може да се анимира само една фотографија, дава сугестии како може да се анимира самата фотографија. Ако фотографијата не е во форматот 9:16, таа автоматски ќе биде кропирана. Image тука е просторот за креирање на фотографии. Овде се пишува промпт и може да се избере еден од понудените стилови при креирањето на фотографијата. После самото креирање нема само една фотографија, туку се прикажуваат 4 и вие си ја одбирате онаа која што најмногу ви се допаднала. Потоа од селектираната фотографија вие може да ја употребите само како фотографија или истата да ја анимирате. Последниот дел од овој сет на алатки е Background. Овој дел ја има истата функционалност како Create Image, со кликање на Use Image, ве насочува кон делот за уредување во Shorts. Дополнително нешто што треба да знаете. Некогаш се случува да не зборува на јазикот на кој што вие сте му побарале. Па затоа ќе треба неколку пати да го генерирате вашето видео. Генерираното видео може да го поставите директно на вашиот канал или да го зачувате во вашиот телефон. Ако не е поставено директно на каналот и е зачувано на вашиот телефон, на видеото ќе пишува View. Генерираната слика може да се зачува во мобилниот уред и на неа не пишува View. Резолуцијата на генерираниот видеозапис е 720 на 1280, а на генерираната фотографија е 768 на 1408. Пред поставувањето на каналот, генерираните фотографии се носат во делот за уредување во Shorts и таму може да ги преуредите доколку сакате. Пред да се појавува генерираниот запис имаме екран на кој што се прикажува колку проценти се направени од генерирањето. Се зачувуваат во DCIM фолдерот. Максималната должина на записот е 8 секунди.